Законот за работни односи мора да се менува во делот на критериумите за репрезентативност. Ова е заклучокот од истражувањето на универзитетскиот професор Андреј Мајхошев, направено врз основа на резултатите од второто пребројување на бројот на синдикати и бројот на работодавачи, од аспект на репрезентативност. Процентот за добивање на репрезентативен статус и учество во социјален дијалог и колективно преговарање, процентот е премногу висок, треба да се спушти цензусот и, да речеме, на ниво на држава за синдикати од 10% да се симне на понизок процент, дали тоа ќе биде 5, 7, 8%, тоа ќе проценат самите субјекти, а асоцијациите на работодавачи исто така треба да го симнат цензусот за добивање на репрезентативност, се со цел да се даде шанса и на помалите, овај, субјекти во социјалниот дијалог да бидат играчи и дел од социјалниот дијалог во Република Македонија. Овие измени се неопходни зашто во моментов социјалниот дијалог се сведува единствено помеѓу два субјекта. Главни играчи во социјалниот дијалог во Република Македонија се Сојузот на синдикатите на Македонија и Организацијата на работодавачи, значи на ниво на територија на Република Македонија имаат стекнато репрезентативен статус само овие две асоцијации, односно синдикат и Здружение на работодавачи, додека другите асоцијации на работодавачи, а ги има 10, само една има статус на репрезентативност. Резултатите од истражувањето покажуваат дека само овие два субјекта имаат право да се вклучат во колективното преговарање и да бидат потписници на колективните договори, нешто што во иднина мора да се промени.